Последиците од организираниот криминал и корупција се девастирачки за секое општество. Овие видови криминални активности директно влијаат на социоекономските текови, го еродираат владеењето на правото, но и негативно влијаат на довербата на јавноста во државните и судските органи. Борбата против организираниот криминал и корупција е предизвикувачка и комплексна. Истата бара напредно правничко знаење, професионален интегритет и исклучителна посветеност, но секако и соодветни човечки и технички ресурси. Меѓутоа, досегашните искуства покажуваат дека ресурсите во правосудството се лимитирани, дури и под минималното потребно ниво, и потребни се особени вештини од страна на судиите за менаџирање на овие минимални ресурси. Криминалот е динамичен и правдата не може да застане, а истовремено треба да биде и правовремен. Судиите постојано се во така наречена борба против криминалот, но и во изнаоѓање на најефикасни пристапи кон искористување на расположливите ресурси, со цел еден судски процес да достигне правна разрешница. Судската пракса покажува дека вообичаено судските случаи на организиран криминал и корупција, а особено во кои се вклучени високо профилирани лица, се сложени, траат долго, бараат посебно внимание и пристап од страна на судиите и судските службеници. На национално ниво, Основниот кривичен суд Скопје, Одделението за судење на кривични дела од областа на организираниот криминал и корупција, ја има надлежноста да постапува во случаите од областа на организиран криминал и корупција на целата територија на Република Северна Македонија. Со цел надминување на проблемите поврзани со ефикасно и економично водење на постапките, судиите од специјализираното судско одделение за судење на предмети од организиран криминал и корупција иницираа пилот проект, насловен како Организациски план за ефикасно и економично постапување. Иницијативата има за цел да ја подобри ефикасноста и економичноста во спроведување на правдата во случаите од организиран криминал и корупција, односно да придонесе за побрзо решавање на кривичните постапки. Овој проект е инспириран од препораките на регионалниот проект на ОПСЕ за мониторирање на судски случаи, а кој е финансиран од Европската Унија, а претставува и иницијатива која што е разработена и имплементирана од самите судии. И токму овој факт го издвојува ваквиот пилот проект како една од ретките иницијативи, како во национални, така и во регионални рамки, покажувајќи ја проактивноста и подготвеноста и посветеноста од страна на судиите за унапредување на состојбите во испорачување на правдата при случаите на организиран криминал и корупција. Сакам да напоменам дека стартот на пилот проектот беше најавен на работен состанок одржан во рамки на Академијата за судии и јавни обвинители, на кој присуствуваа јавните обвинители од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција и адвокати инволвирани во случаи од организиран криминал и корупција. Сметаме дека ваквиот проект беше неопходен за надминување на постоечките предизвици поврзани со правото на фер судење, особено во однос на должината на постапката, потоа поради потребата за адресирање на проблемите со управувањето со судските предмети, како и за ублажување на негативните влијанија од застарувањето на кривичното гонење. Пилот проектот ќе се имплементира во период од 6 месеци, при што на крајот од овој период ќе се изготви детален извештај со кој ќе се елаборираат евентуалните подобрувања, недостатоци и предизвици при постапувањето во случаите на организиран криминал и корупција при специјализираното судско одделение за судење на кривични дела од областа на организираниот криминал и корупција. Ваквите наоди и мислења ќе бидат особено корисни за судиите, за менаџментот, но и за повисоките судски инстанци со цел градење на политики и реформски активности во судството базирани на релевантни и проверливи податоци. Исто така, веруваме дека на овој начин ќе придонесеме за поголема транспарентност за креирањето на политиките во судството, потоа кон градење на културата на казнивост и владеење на право во нашето општество, што на крајот ќе доведе и до зголемена доверба на јавноста во судството. Можам да споделам дека активностите од пилот проектот веќе ги даваат првичните резултати, односно во одредени судски случаи веќе има забрзана динамика во одржувањето на рочиштата, а воедно зголемен е бројот на пресудени случаи за кои е надлежно Одделението за судење на кривични дела од областа на организираниот криминал и корупција. Брзата и ефикасна правда е во интерес на сите страни во кривичната постапка, како и во интерес на целото општество. Затоа, како судија и како претседател на специјализираното судско одделение за судење на кривични дела од областа на организираниот криминал и корупција, сметам и се надевам дека пилот проектот Организациски план за ефикасно и економично постапување ќе биде само еден почетен чекор со кој судската фела активно и директно ќе придонесе за подобрување на ефикасноста и економичноста во испорачување на правдата, но и за севкупните состојби во правосудството. Во нашите напори за надминување на предизвиците со кои се соочуваме при правораздавањето во случаите на организиран криминал и корупција, за среќа не сме сами. Нашите долгогодишни партнери, мисијата на ОПСЕ во Скопје, Амбасадата на Соединетите Американски Држави и делегацијата на Европската Унија, во голем број прилики докажаа дека се наш искрен и сигурен партнер за јакнење на капацитетите на македонските судски органи. Благодарни сме за тоа и искажуваме подготвеност за понатамошно унапредување на тековните состојби и нивно сведување во рамките на позитивни европски стандарди.